Во Страсбург се одржува редовната зимска сесија на парламентарното собрание на Советот на Европа. И ја имам честа да бидам реизбран за подпредседател на групата на Европската народна партија тука во Советот на Европа. Оваа позиција извршував и во изминатите две години, а денес ја добив поддршката од членовите на Европската народна партија и во следните две години да бидам подпредседател на Европската народна партија во Советот на Европа. Тоа е и огромна чест и огромна привилегија, имајќи предвид дека се работи за најголемото политичко семејство во Европа, кое што има најмногу пратеници и во Советот на Европа и во Европскиот парламент. Најголем дел од претседателите и премиерите на земите членки на Европската унија доаѓа токму од Европската народна партија, исто така и претседателката на Европската комисија доаѓа од Европската народна партија. Ова е исто така и една потврда и поддршка и за Македонија, како и за мојата политичка партија ВМРО-ДПМН, која што е член на Европската народна партија. Во следните две години ќе продолжам да се залагам за заштита на човековите права, на малцинските и на јазичните права, на сите оние на кои што им се загрозени, особено на македонците кои што живеат во Бугарија, во Грција и во Албанија, кои што немаат признати малцински јазични права. Исто така ќе продолжам да се залагам за интересите на Македонија и ќе се обидам оваа позиција да ја искористам најдобро можно. Она што представува дополнителна привилегија и чест е што покрај мене се избрани уште пет други политичари на оваа позиција како подпредседатели на Европската народна партија во Советот на Европа. Тоа се проминентни политичари кои што доаѓаат од држави како Германија, Италија, понатака тука е Норвешка и Полска, што значи дека е едно навистина престижно, еден престижен избор кој што само покажува што треба да правиме во следниот период и на каде треба да се движи политиката и на мојата политичка партија ВМРО-ДПМНЕ, но и на Македонија. Уште еднаш ви благодарам.